Бито значеше нешто во влијанието во Македонија. Не бевме најдобри, меѓутоа ние ја кревевме табелата. Сиде што доаѓа во Битола, мислам дека со страво почитување доаѓа затоа што знаат дека ги очекува тежок терен, добри играчи, борбени, спортисти пред се и мислам дека тој епитет ние го зачувавме и до ден денес. Па видите, воопшто спортот во Битола во еден период, кој што за жал се уште мислам дека трае, згасна комплетно, да не речам 100%, меѓутоа многу клубови од Битола го изгубија статусот на квалитетни спортски екипи. Ајде да почнеме од најпопуларните, фудбалот, па ракометот, па кошарката, па женскиот ракомет, кој што имаше доста добри резултати. Па ете да кажам и за скијањето, дека и тоа ги почувствува тие проблеми финансиски, да кажам. Меѓутоа, прилики да си го направија своето, од тоа не можеше да се бега. Затоа што секое патување, секој тренинг, секое одржување на патеката дојде на време да плаќаме за користење на кобланата. И сето тоа си има свое. Се сеќавам, имаше една изјава на Менда Младеновски, каде бе во емисија, и надпис стоеше дека битолското кугла не замре во Битола. И буквално замре од неажурност, како да кажам, неажурност, не добро менеджирање на истата куглана, значи на луѓето кои беа задолжени за одржување, и фактички негде околу 9 до 10 години фактички апстинира кугланието. Тотално замрзнување на активностите во кугланата беше заклучена апсолутно во дефек и времето си го направи своето. Не работиш и иде фрлата, ама цели беше ископана. Не работи, а стави да сите не работи. Електрониката. Па имаше реакција, сегде кај што то отидовме до општини, до директори, до фирми, сегде не идовме на врати затворени.